Добар ден. Имам огромно, огромно задоволство да соопштам дека Александар Матовски, познат како Цако, од денес е дел од тимот на градот Скопје. Цако ќе биде ангажиран во Одделението за социјала, детска и здравствена заштита, бидејќи неговите афинитети се насочени токму во таа област, а неговите познавања за целните групи очекуваме да помогнат во унапредување на социјалните услуги на граѓаните. Нашиот нов колега е лице со Даунов синдром, со високо образование, амбициозен и подготвен за предизвици, подготвен да покаже дека и лицата со било каква попреченост можат подеднакво да учествуваат во општествените процеси и да се грижат за заедницата. Особено сум горд што како градоначалник учествувам во рушењето на стереотипите и прерасудите поврзани со овие лица, бидејќи сметам дека сечиј капацитет може да се искористи и соодветно да придонесе за развој во општеството. Многу често досега, особено во изминативе две години, превземаме активности со кои докажуваме дека овој град се грижи за сите свои граѓани без исклучок и сите подеднакво ги вреднуваме. Во тој контекст, минатата учебна година за прв пат град Скопје додели парична награда на првенци на генерација од градските средни училишта во категорија за особени постигнувања и резултати во процесот на инклузијата. Со тоа на лицата со попреченост им овозможуваме еднакви можности за натпревар и признавање на успесите. Исто така, за прв пат обезбедуваме и стипендии за средношколците со попреченост, како и образовни асистенти кои што им помагаат во наставата. Ваквите чекори покажуваат дека ги препознаваме можностите на секој човек, без разлика дали се соочува со некаква попреченост или не, овозможуваме еднакви шанси за сите и вложуваме за нивни личен и професионален развој. Градот Скопје во изминативе две години реализираше исклучително многу активности за подобрување на квалитетот на животот на лицата со попреченост и активно се вклучи во деинституционализацијата преку поддршка на малиот групен дом за обезбедување на услуги и домашни услови за социјално ранливи категории на граѓани. Мојата заложба, меѓутоа и улогата на градот Скопје во развојот и унапредувањето на инклузивното општество, се поддршка за создавање на еднакви услови за живот на сите наши сограѓани. Апелирам до сите да даваме шанса без дискриминација, да се отвориме кон различностите и да дозволиме вредноста на секој поединец да биде третирана и признаена. Случајот сакал првиот работен ден на Цако денеска да е всушност и негов роден ден. Цако, среќен роден ден, добре дојде во град Скопје. Здраво, јас сум Александар Матовски Цако. Денеска ми е роден ден, мојот среќен ден. На денешен ден јас се вработив, а и ми се јавија кога бев од порано, пред да бев во Обединетите нации, токму на овој ден ми се јавија. Тоа значи дека овој ден ми е стварно среќен ден. Му благодарам на градоначалникот за неговите топли зборови. Ви благодарам на сите вас што сте тука. Се надевам дека ќе дадам искуство, бидејќи ја и имам и социјално искуство. Сум бил во Холандија, Турција, во повеќе европски земји, зборував во Обединетите нации, тука и мојот патник во Обединетите нации, мојата сагра сестра Марија Матовска, и секако од фамилијата ја добивам поддршката најмногу, од вас, пријатели, и од сите. Ви благодарам.